што своите животи ги за дури и да претрпи политичка штета, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски најави дека пратеничката група ќе достави нов предлог за формирање анкетна комисија за пожарот во модуларната болница во Тетово. Барањето ќе го содржи уставното име Република Северна Македонија. Мицковски бара од собраницкиот спикер веднаш да закаже седница и покрај фактот што од понеделник почнува кампањата за локални избори. Вистината според него мора да се знае, а виновниците да се казнат. Јас зборувам за загубени, трагично загубени човечки животи кои што 14 се наброи гореа живи. Ја не зборувам тука за политички ефекти. Еве, ја нека биде тој кој што политички штета ќе понесе ја. Еве, ја да бидам тој кој што ќе понесе политичка штета. Што се форма ќе бараме, зошто не сме користеле новата придавка? Еве, ќе им понесеме ново барање, ние нека трпиме таа политичка штета. Само нека се открие вистината за загубените човечки животи. Од СДСМ да сама велат дека тие не бегаат од расправа, но дури откако ќе заврши истрагата. Анкетна комисија може да работи врз основа на аргументи. Парламентот не е ниту истражен орган, ниту обвинителство, ниту суд. Да почекаме резултати од истрагата и тогаш ќе разговараме за фактите и аргументите во такво тело кое би се формирало, во сериозна институција како што е Собранието. Тоа така мора да се направи. Од владата повторија дека во истрагата се вклучени институции обвинителства и апелираат случајот да не се злоупотребува во дневно политички цели.